овој светол датум представува и непобиден доказ за самосвеста на македонскиот народ, за силната и непоколеблива волја, победнички морал и слободарски дух на припадниците на партизанското движење на Македонија, изразен со висока политичка свест на борците и населението за постигнување на крајната цел, а тоа е создавање на македонската држава.